Интерпол ја информирала македонската полиција дека од профили на популярната социјална мрежа TikTok во Русија и Израел се забележани повици за самоповредување на деца. Ваков случај не е евидентиран кај нас, ниту пак во околните земји смируваат од МВР, но апелираат до родителите да обрнат внимание на тоа што прават и гледаат нивните деца на социјалните мрежи. Според информацијата од Интерпол станува збор за 4 профили кои што се на територија на овие држави и кои што повикуваат на самоповредување на лицата. Се разбира, локалните полиции си ги преземаат своите ингеренции во врска со овие случаи, но упатено е до нас предупредување за да можеме, нели, и ние соодветно да ја предупредиме јавноста, фактички да се внимава. Улогата на родителите во превенцијата и штетните последици од виртуелниот свет е клучна, но универзитетскиот професор Илија Ацевски ја потенцира и необходноста од воведување на наставни содржини во училиштата, кои ќе ги едуцираат учениците за добрите, но и лошите последици од користењето на интернетот и социјалните мрежи. Треба да влези во наставните програми дел, како би рекол, кое што постојано ќе се упатува, ќе се укажува и во слободното време пред се не, и они активности кои што деца се сами на себе препуштени, кое тоа време го користат не по некои своји видувања. Тука мислам дека е незаменлива улогата на училиштето пред се и на наставниците, не, воспитувачите, особено за деца од овај, ајде да речеме, ова осмо деление, прва, втора година на во средно училиште. Последен ваков случај во Македонија беше детектиран пред 2 години, кога се апелираше за опасноста од контроверзните игри Момо и Синиот кит.